Националниот план за производство на храна содржи мерки за директна подршка на земјоделците со акцент на житните култури. Обезбедена е дополнителна мотивирачка мерка за производителите на житни култури од 5760 денари по хектар за сите земјоделци кои имаат остварен принос од еден или повеќе хектари површина со пченица, јачмен, рш, овес и сончоглед и ќе го предадат во домашни преработувачки или откупни капацитети, соопшти Министерството за земјоделство.